произлезе од јавувањето на мојот другар Тони Јошевски Следжот, кој работи, живее и работи во Америка, кога пред известно време ми се јави и ми кажа дека имало група која работи тренерот Мико Колубович со деца со посебни потреби. Ме замоли да дојдам тука да видам во какви услови тренират децата и што можеме да му помогнеме, и тој се јави како еден од донаторите. Јас стапив во контакт со Голубович, разговаравме околу тоа какви потреби имат овие деца и дојдовме до заклучок дека имат потреба од спортска опрема, тренерки, дресови, патики, затоа што сите беа во различна опрема, и околу спортски реквизити, кои ги гледате тука, ќе ги видите како изгледат, кои ги набавивме со нашите спонзори. Како главен спонзор се јавува мојот другар од Америка, синдикалната подружница на Рек Битола, се потоа продавницата за автоделови Татар од Битола со собственикот Николче Петковски, продавницата за спортска опрема Лукас од Битола со собственикот Маријан и некои други кои помогнаа при реализација на оваа хуманитарна акција, а тоа се фабриката за спортска опрема од Прилеп. Идејата ни беше да му поможиме на децата со посебни потреби, меѓутоа сакавме и да ги потикнеме и другите фирми и другите организации кои можат и кои се во состојба да поможат на ваквите ранливи категории. Значи почнавме во 2016 година. Ја иницирафме овој настан, овие активности на децата со посебни потреби. Ги иницирафме неколку родители и стапивме во контакт со кошаркарот на кошаркарскиот клуб Телистер, Мико Голубович, кој што веднаш ми ја прифати понудата. И почнавме со тренинзи во основното училиште Ѓорѓи Сугарев. Групата беше мала на почетокот, 5 деца кои што упорно работеа. Купивме кошаркарски топки и ги одвивавме, и се одвиваа тренинзите. Во 2018 година веќе групата ни се зголеми, активностите ни беа уште поголеми. И за таа цел се обративме до локалната самоуправа, до комисијата и до градоначалничката, која што безрезно ме поддржа, која што ми даде и помош, парична помош, околу финансирање на тренерот, веќе тренер, значи Мико Голубович, и направивме една многу убава атмосфера за децата, со позитивна енергија, да идат тука, да тренираат и да се забавуваат, да речам. Јас сам реков више пута да тој дошол на иницијативу родителја, питали ме. Со задоволство ја прифатив поканата на родителите да работам со овие деца. Започнавме со 5-6 деца, а со текот на времето бројот на децата се зголемуваше. За мене ова е предизвик и добра волја да помогнам и овие деца да имаат активности. Како тренер, многу сум задоволен од нивниот напредок. Ако се вратам назад на почетоците, можам да речам дека има големо подобрување кај нив. Со помош на спонзорите кои што ни донираа реквизити и спортска опрема, сега децата се комплетно подготвени за тренинзи, а се надевам дека во иднина ќе биде уште подобро.